Мојата драга колешка Искра ке разговара со Љубинка Брашнарска, која ни е дојдена ова утро, еве ја во студиото, одговорна за комуникација во УНХЦР. Е сега, кампања имаме 16 дена активизам против родово базирано насилство. Само накратко, Искра, што правиме со на оваа тема? Кои се статистиките, податоците, што велат? Статистиките на светско ниво се се уште алармантни. За жал, не постои ниту една држава во светот каде што насилството врз жените и девојчињата не резултира. Не е само кај нас, но тоа што е важно е дека и насекаде работиме заедно со државите, со властите, со граѓанското општество, да ги туркаме промените кон напред. Бидејќи не можеме да зборуваме за човекови права, доколку се уште има фемициди, доколку се уште има груби кршења на човековите права, бидејќи насилството врз жените и девојчињата е всушност тоа, грубо кршење на човековите, основните човекови права. За жал, излезе извештај на нашите сестрински агенции UN Women, која што е предводник на оваа кампања, и UNODC, кој што извештај кажува дека 85.000 жени биле свесно и намерно убиени, вклучувајќи заради тоа што се жени практично минатата година, а од нив 60% биле убиени од своите интимни партнери или од членови на блиското семејство. Ова е фрапантен, загрижувачки податок. Жената треба дома во своето семејство да се чувствува најбезбедно и најслободно да биде жена, а не да се плаши дека ќе биде нападната, натепана или убиена од своите најблиски. Страшни податоци, алармантни, но со Искра секако повеќе околу ова и еве. Да, можеби убаво што започнавме токму со вакви податоци, можеби ќе добрат до некого, односно до неја, до кој што треба. Љубинка, добро утро. Добро утро. И од мене многу благодарам што дојде да зборуваме на ваква значајна тема. Малку ми е жал што зборуваме само кога имаме некој повод и кампања. Мислам дека за ова буквално секој ден би требало се зборува, но од некаде мора да се почне. Токму затоа и постојат овие кампањи. Ова кампања се одржува по 10-ти пат. Ајде пред да преминеме на што се фокусирате оваа година, да речеме, како протекоа овие 10 години наназад овие кампањи и дали вродија со цел или малку чекорче по чекорче дали има некој напредок? Па јас сум дел од на семејството на Обединените нации уште од 2015 година кога се приклучив на тимот на УНХЦР, агенцијата за бегалци, тука кај нас, кога имаше нели голем број бегалци од Сирија, од Ирак и Афганистан кои што минуваа низ државата. Сите ги паметиме сликите од вестите и несреќите за жал што се случува. Така што еве 9 години сум веќе сведок и сум активен член на оваа кампања за спречување на насилство врз жените и девојчињата, која што ја водиме како Обединетите нации заедно, како семејството на Обединетите нации, тоа се сите агенции, 20-тина кои што функционираме тука во државата, но заедно исто така и со партнери од Европската Унија, делегацијата на Европската Унија во државата, мисијата на ОПСЕ, USAID, агенцијата за развој на американските, на Соединетите Американски држави, како и доста амбасади на држави кои што се дел од меѓународната заедница тука во државата. Така што можам да кажам дека имаме доста успешна генерална кампања, која што е преточена во одредени законски измени и донесување нови закони кои што се случија минативе години. Например, 2018 година државата стана членка на Истанбулската конвенција. Потоа 2020... Што значи тоа во превод, за да разбереме? Тоа значи, секогаш кога една држава станува членка, односно подписник на конвенција, таа се обврзува дека ќе ги постигнува стандардите кои што се зацртани во таа конвенција. Истанбулската конвенција ги содржи сите највисоки стандарди на меѓународно ниво за тоа како државите треба да се справуваат и како да го спречуваат родово базираното насилство. Тоа значи, од самото пристапување кон конвенцијата се отвараат обврски на државата не само да ги измени законските одредби, односно законите, туку исто така да ја подобри имплементацијата
Затоа што джабе ние ќе ги промениме законите доколку не се спроведуваат законите во пракса. Значи, едно на хартија, друго на терен. Да, со тоа што постојат механизми за следење во рамки на Истанбулската конвенција, дали дословно се почитуваат законите. И во таа насока и беа донесени и нов закон против родово базирано насилство и семено насилство во 2021 година, како и минатата година кривичниот законник беше изменет во февруари 2023, со што родово базираното насилство, формите, разните форми на родово базирано насилство беа излистани како кривични дела. Што значи, дојде времето кога на вистина можеме да кажеме дека на насилниците ќе им се суди. Дека нема да остане премолчено или доколку сега се пријави насилство, на вистина законот ги препознава тие форми на насилство и има основа како да се суди на тие насилници. Тоа што значи етапно се одите на сите овие години, а сега фокусот оваа година на што е ставен? Нема оправдување. Нема оправдување воопшто за... мотото. Мотото, да, е нема оправдување и е поврзано со фокусот, а фокусот е дека секој од нас, секој чинител во општеството има своја улога за да стави крај на родово базираното насилство. Ги повикуваме првично луѓето кои што први излегуваат на терен да им помогнат. Клучната улога која има? Ајде да ги именуваме. Да. Така? Секако, кога ќе се случи насилство и пријава, први на терен излегуваат службата полиција, здравствените работници, докторите, социалните работници. Така што дефинитивно е многу важно тие професионално да си ја вршат својата работа, да не ја осудуваат жртвата, односно личноста која што го преживеала насилството. И да не го минимизираат делото, предпоставувам. Да не го минимизираат, да не заземаат страни. Тие не се таму за да заземаат страни, тие се таму да пред се да спасат и да помогнат. А всушност, обштествено, мораме да го промениме начинот на размислување да не им се суди на оние кои што пријавуваат насилство. И да не се осудуваат тие, да се осудуваат насилниците. Насилниците се тие што прават штета и што прават кривични дела, што вршат кривични дела, кои што се казниви со закон. Жртвите не се тие кои што вршат кривични дела. Така што осудата и тоа како мора да ја префрлиме како општество во нашите семејства, во нашите пријателски кругови, да едноставно тука нема оправдување ниту за шеги. Јас може би престрого, на пример, кога јас во мојот близок круг со пријатели, јас немам толеранција, нула толеранција имам за шеги на сметка на насилство. Едноставно насилството мораме да го искорениме од нашиот речник, од нашите постапки и да се обидеме да го искорениме од постапките на другите луѓе. Не смее да се премолчува. Доколку забележите, доколку видите, доколку слушнете во соседството, кај соседи, дека се случува насилство, пријавете. Обврска на сите е. Тука е оној момент кога, па да не се мешам, па не е моја работа, може од друга страна да добиете таков одговор, што се мешаш, гледај си своја работа, така. Да. Но покрај овие инстанции што ги набројавме, наречеме дека полиција, службените лица што треба да реагираат, треба всушност сите што се во контакт со жртвата, тоа се и роднините, и пријателите, и соседите, и познаниците, така? И непознаници. Имавме случај кога жена беше нападната на улица во едно мало во Скопје, притрчаа луѓе кои што не ја познаваат. Притрчаа луѓе кои што го спречија насилството, кои што ја спасија жената без да ја познаваат. И тоа е таква солидарност која што се очекува, и тоа беа мажи кои што ја спасија жената.
од насилство од друг маж. Тоа е таква солидарност и таква хуманост која што ни е потребна за да можеме да кажеме дека навистина одиме кон хумано општество. Предноко ми споменавте различни форми на родово насилство. Ова се веќе екстремните ситуации на кои што секој еден би реагирал. Но оние кои што предходат, да речеме. Како еве одстрана да ги препознаеме за да постапиме, за да делуваме, да речеме, на време? Има многу начини и всушност родово заснованото насилство не се јавува заради само еден ризик фактор. Тука се испреплетени многу нешта кои што се поврзани со разликите во моќ помеѓу насилникот и жртвата на насилството, разликите во економска, во социјална моќ, статус, во ниво на образование, во значи едноставно зајакнување на жените и на девојчињата во општеството секогаш ги води девојчињата и жените кон посилна позиција и кон побезбедна позиција. Иако ниту една од овие карактеристики не е гаранција дека една жена нема да преживее такво насилство, но сепак мора да се инвестира во девојчињата и во жените, во нивното образование, во нивната надоградба, во можноста да застанат на своји собствени нозе и да се грижат за себе, за своите најблиски. Тоа е многу важно за самата самодоверба и сигурност на жените. Од друга страна, општеството мора да има нула толеранција за насилство врз жените и девојчињата. А кога се кажува за нула толеранција, тоа значи доследно почитување и спроведување на сите закони и изречување мерки и казни. Постои мерка, например, за отстранување на насилникот од домот, но, например, нема начин како да се операционализира таа мерка, бидејќи не постојат шелтри за насилници. И најчесто, наместо да се отстрани насилникот од домот, се отстранува жртвата. Да. И кој е казнет тука во ситуацијата за насилството? Таа е во еден вид затвор, а тој шета на слобода. И е во во домот. Додека жртвата се вади од домот. Значи, такви некои недоследности кои што ги прави законот наспроти праксата, мора државата, мора законодавниот дом. Имаме тука прекрасни пратеници кои што се грижат, кои што се заинтересирани за туркање на правата. Се треба сите да станат, значи не само некои, така? Точно, точно. Сите мора да се вклучат, сите мора да имаат еден приоритет. Нешто слично се случи во рамки на мојата агенција, агенцијата за бегалци, УНХЦР со ставање крај на бездржавјанството. Ние навистина бездржавјанството е еден таков комплексен, тежок општествен проблем. Требаше за жал да почине кај нас некој па да се освестиме, односно да станеме свесни за тој проблем. Многу луѓе починува. Драматичното беше што Тони Сали, Мемет Камбер беа млади момчиња на почетокот на своите животи. Инаку повеќе луѓе кои што беа без документи си го живееа целиот живот без документи и си починува тајно, скришно, како што и живееа целиот нивен живот. И тоа е бескрајно тажно. Но тоа што се случи е што и ние по децении лобирање и застапување на оваа тема, бидејќи УНХЦР има двоен мандат. Едниот мандат е заштита на бегалци, вториот мандат е ставање крај на бездржавјанството. Ние со децении работиме со државата и со сите чинители во државата за да ги турнеме нештата да дојдеме до оваа точка. Но вистинската промена се случи кога доволно актери во општеството беа помрднати од своите позиции и кога сите тие рекоа готово е, крае, ова е веќе неприфатливо за државата.
кога и пратениците, и извршната власт, и чинителите од Управата за водење на матичните книги, министерствата, кога целата меѓународна заедница застана рамо до рамо со нас, кога тука беа и делегацијата на Европската унија, мисијата на ОПСЕ, разни амбасади, нормално, целото семејство на Обединетите нации, не го ни споменувам, бидејќи тие се наши сестрински агенции, заедно работиме, кога сите заедно рекоа дека е веќе предоцна и дека премногу животи се залудно потрошени, а луѓе живеат во сенките на општеството. И конечно сега, најпоследните податоци се дека имаме уште околу 150 лица, чии што случаи се решаваат во моментов. Имавме неколку законски измени последниве години. Се изменија законот за матична евиденција, се изменија законот за лична карта, повеќе закони се изменија со цел да се отстранат сите недоследности од законите и од имплементацијата и од праксата, затоа што ние ги познававме каде се пречките кои што создаваат вакуум, правен вакуум во кој што паѓаат бебиња, кои што не можат да се заведат заради тоа што нивниот родител, например, е лице без државјанство. Сега, например, со последните законски измени, дури и доколку се роди бебенце на родител без државјанство, нема да се остави без извод од матичната книга на родените. Сакам се навратиме малко, го спомена правниот вакуум, бидејќи рече дека целта е всушност да се создаде општество со нула толеранција кон насилство. Не сум, не предпоставувам дека такво општество не постои, но некои се поблиски, да речеме, до тој процент. Но, каква улога во ова игра нашиот правен систем? Уште таа карика сакам да ја опфатам. Со оглед на што ја знаеме недовербата што владе кон него. Правниот систем се вежба и се гради вежбајки се. Или вежбајки го. Тоа е моје лично мислење дека граѓаните чии што права биле прекршени или ускратени, треба да го вежбаат и да го искористуваат своето право да си ја бараат правдата. За да можеме да имаме правичен систем, ние мораме да го туркаме постојано системот кон правичност. Од две насоки. Ние од Обединетите нации го туркаме одгоре надолу, се обидуваме да лобираме, да застапуваме и да бараме за измена на закони и на праксата. Но исто така притисок е потребен и од општеството, од граѓанското општество, тоа се наши партнерски организации со кои што ние соработуваме на секојдневно ниво, кои што ги застапуваат граѓаните. Значи и од граѓаните. Тука се многу важни и медиумите. Вие сте многу важни, бидејќи кога вие ќе направите притисок на одредена тема, општеството станува свесно. Ги споменавте младите момчиња што починаа. Медиумскиот притисок, кој што се изгради... Инако немаше да слушнеме за нив, така? Околу тие случаи и тоа како го издигна бездржавјанството како проблем во општеството. Бездржавјанството постоеше како проблем сите предходни години. Но, откако медиумите притиснаа дека е навистина тука и дека одзема животи, тогаш навистина се створи поголем јавен притисок. На нас ни е потребен јавен притисок не само за бездржавјанството, потребен ни е јавен притисок за ставање крај на насилството во жените и девојчињата. Потребен ни е јавен притисок на многу теми на кои што работат Обединетите нации, бидејќи во нашата рамка, рамката која што светот ја има донесено, за тоа како треба да изгледа светот до 2030 година, а во право сте дека имаме идеалистички гледања. И мораме да имаме идеалистички гледања, бидејќи секоја една жена убиена од интимен партнер вреди незиниот живот. Не е важно дали се работи за 100 или за 10.000 или се работи за една жена. Незиниот живот е вреден. Така што се додека не дојдеме до нула толеранција и до нула насилство, ние ќе продолжиме да работиме во истата насока. Љубинка, ми даваат знак дека треба превршуваме толку многу работи се договарат, ми се одбирам со што да завршиме накусо.
А после ќе те замолам за едно ветување. Да. Најдов на еден термин во овие материјали во врска со кампањата, што некако многу ја го препознав во нашето општество, а тоа велите дека се за меѓу другото и УНХЦР и вашите партнери во оваа кампања се залагате за прекин на преносот на меѓугенерацијското насилство. Дали на некој начин ова насилство е традиција кај нас? Па си се пренесува од колено на колено. Тоа значи тој термин, предпоставувам. Да, така? Секое насилство е традиција. Дали врежено кај нас, да речеме? Го гледаш такото, го гледаш дедото? Ке го ставам во наводници воспитувањето на децата. Колку родители што ги познавате оправдуваат од време на време воспитна, така да наречеме, некое физичко насилство врз децата. Воспитна, не рекуваме, нали, шлотаницата. Апсолутно е неприфатливо. Насилство е насилство. Така? Насилство е насилство и насилство ствара насилство. Насилството, тоа е еден зачаран круг кој што се храни. Едно насилство храни друго насилство. А што е всушност основата? Основата е нееднаква моќ и кревање рака на послабиот од себе, на тој кој што некој го перципира како послаб од себе, без разлика дали тоа се работи за жена, дали се работи за дете, дали се работи подреден на било кој начин, дали се работи за бездомно животинче, кој што не може ништо да направи да ти врати. Тоа особено болна точка, тука пак и чреме чипка е. Нула толеранција за насилство на сите полиња. Оваа кампања што ја водиме од 25 ноември, тоа е меѓународниот ден за елиминација на насилството врз жените и девојчињата, до 10 декември, кој што е денот на човековите права, 16 дена активизам. Оваа кампања е насочена кон подигање на свесноста дека насилството врз жените и девојчињата е кривично дело, мора да сопре, и точка, мораме сите да се вклучиме, без разлика дали ние мислиме дека нешто можеме да направиме или не, секогаш да действуваме, мислејќи дека можеме да направиме нешто и дека тоа е обврска на сите нас. И тоа е еден чекор кон општество кое што генерално ќе го намали насилството во сите своји облици, бидејќи многу често се случува насилниците да се насилници не само кон жените, туку исто така и кон други групи кои што се поранливи од нив. Да. Љубинко, ова беше само првиот дел од разговорот што го планиравме. Вториот дел го планиравме да го посветиме малку на работата на УНХЦР со оглед на тоа што наскоро ќе одбележите 30 години постоење. Дали може тебе да добијам ветување 12 декември, е така? Да. Деновите околу 12 декември, повторно да ми гостуваш и тогаш да зборуваме само за УНХЦР, така? Ќе се вратам со задоволство, затоа што мене ми беше драго што можевме да посветиме поголем дел од разговорот, токму посветен да биде на кампањата. А ова да го ставиме, ќе се вратам повторно, да. Ти благодарам. Да, на разбирањето и да ставиме акцент на ова, фокусот беше сепак на ова, а 30 години работа на УНХЦР е сосема друга тема и многу обемна, претпоставувам. Да, и може и 3 дена по 30 години да го одбележиме. Во серијал ќе го направиме. Да, ти благодарам многу. Што значи повторно се гледаме?